Грижата за деца без родители и родителска грижа ја покажува хуманоста на секое лице или институција. Општинскиот комитет на Унијата на жени на ВМРО ДПМН е Делчево вчера го посети малиот групен дом за деца без родители и родителска грижа во Берово. Целта на посетата, како што информираат од Унијата, е да се запознаат со работата на истиот, неговата намена, промоција на мерките кои ги афирмира владата на Република Македонија за заштита на децата и пружање на љубов и грижа за децата кои престојуваат во домот. Инаку во малиот групен дом кој постои 5 години престојуваат 6 деца на возраст од 5 до 18 години. За нив се грижат 5 лица, 3 едукатори и 2 волонтери. Малиот групен дом е во институционална форма за згрижување деца најблизок до семејната заедница. Вработените покриваат сменско работење од 24 часа и се грижат за сите потреби на децата и за нивно воспитување. Целокупното финансирање на овој дом е под Министерството за труд и социјална политика со подршка на УНИЦЕФ и локалните заедници на Берово и Пехчево.